Груби главен внатрепартиски проблем на ДУИ, повторно видни членови, посебно од скопското крило на интегративците, гласно проговореа против првиот вицепремиер и главен човек на Ахмети во власта. Групата предводена од Изет Меджити и градоначалниците на Чаир и Сарај, Висар Ганију и Блерим Беџети, бараат одговорност од првиот вицепремиер. Ова не е прв пат токму крило предводено од Меджити да бара одговорност од Груби, а тоа беше покажано и преку собраниската говорница. Пратеникот на ДУИ постави пратенички прашања. Без одговор од првиот вицепремиер останаа прашањата поставени во декември 2020 година за индустриската зона во Визбегово, за соодветната застапеност во приватните компании и реализацијата на ветувањата дадени од ДУИ. Ne si deputetë të shumicës mbajmë përgjegjësinë për punën e kësaj qeverie. Ne votojmë këtë qeveri dhe bashkë me ju do dalim para qytetarit. Nuk është mirë që asnjë nga këto premtime në 100-ditëshin e parë nuk është realizuar. Pra, mendoj se duhet të reflektojmë dhe premtimet që japim duhet të realizojmë për të dalë ballëhapur para qytetarit tonë. Изразуваат незадоволство од неговата работа, велат тоа предизвикало пасивност кај гласачите, а тоа го ставаат и како причина што биле изгубени локалните избори во Тетово. Меджити и во мај 2021 порача дека Груби треба да биде надвор од владата на СДСМ и ДУИ, а покрај него дека треба да замине, кажа и за Бујар Османи. Mund të flas më me kompetencë rreth Shkupit, rreth Çairit, pra një degë që janë të rëndësishme, që kanë kontribuar në këtë fitore me 1/3 e votave. Mendoj se zoti Grubi dhe zoti Osmani nuk janë ata të cilët mund të përfaqësojnë në mënyrë kredibile, domethënë, elektoratin e BDI-së në Shkup. Меѓу видните членови на ДУИ потпишани во писмото преку кое се бара одговорност од Груби се и пратеничката Мелита Колчи Коџаџику, поранешниот вицепремиер Муса Џафери и екс-градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта.